Почитуван професоре, вие сте овие денови во Македонија, може да ни кажете зошто сте тука? Па, тука сум на покана на Македонија 2025, да одржам обука за македонските компании, 25 најголеми компании, на тема бизнис и корпоративни стратегии. Ова е као работилница која што е практично фокусирана и затоа, еве, ја правиме овде во Стопанската комора, така да во соработка меѓу Стопанска комора и Македонија 2025 ме поканија и се надевам дека нешто, некоја употребна вредност има во предавање. Доаѓате од Канада, од познат универзитет. Јас сум професор на Квинс универзитетот во Кингстон, Онтарио. Тоа е еден од поголемите подобри универзитети во Канада. Иначе, сум редовен професор таму, предавам бизнис и корпоративна стратегија на додипломски, дипломски, на докторски студии. Исто работам како истражувач, имам повеќе публикации на тема на бизнис, конкурентна динамика и партнерства меѓу фирмите. Може ли да ни кажете ваше размислување каде македонските компании може да ја гледаат својата можност за развивање на квалитетни стратегии кои што ќе придонесат кон нивниот развој? Па, пробав овде да помогнам на компаниите да го доразвијат процесот на развивање на стратегии. Разговаравме прво на тоа што уствари е стратегија, зошто е вредна за било која компанија. Понатаму, кои се главните карактеристики на успешни стратегии. Направивме неколку, дадов неколку примери каде што тие модели ги аплициравме на тие примери, но потоа и самите партиципанти имаа можност да на одредена компанија пробаат тие да ја развијат стратегијата, за на крај да можат на своите фирми да применат тоа што сега го работевме и се надевам дека со тоа и ќе подобрат перформансите на своите фирми. Иначе мислам дека стратегија, секоја фирма има потреба од добра стратегија, затоа е посебно што ќе ги подобри конкурентските способности на нашите фирми за надвор од државата. Ми се чини дека во моментов нашите фирми се фокусирани да бидат успешни овде и да си го задржат овој дел од пазарот внатре во Македонија, наместо да бидат конкурентни надвор и да ги нападнат тие други пазари и со тоа да бидат и за нивните инвеститори да зголемат профит, меѓутоа и за државата да донесат приходи. Така да ова обука овде мислам дека помогна во одреден дел да знаат, развијат стратегија која што би ги направила успешни надвор.